9 часот и некоја минутка, така што го започнуваме и последниот блок од Македонија наутро, а ќе го отвориме со новото линковско вклучување на колегата Мартин Николовски, воедно и последно за ова денешно петочно издание. Мартин, ќе ни откриеш и каде се наоѓате, затоа што најавуваш натпревар кој што ќе се случи викендов за млади машки и женски пливачи, меѓутоа и за лица со атипичен развој и на некој начин го отвораш блокот посветен на спорт. Повелете. Добро утро, Симона. Се наоѓаме пред базенот на спортскиот центар Борис Трајковски. А инклузијата, спортскиот дух, меѓутоа и младинската енергија утре ќе се спојат токму утре во овој базен, бидејќи ќе се одржи четвртото по ред издание на интернационалниот пливачки натпревар Атлас Винтер Кап, што освен ќе вклучи млади пливачи, исто така ќе вклучи и лица со атипичен развој. За тоа што ќе се случува во текот на утрешниот ден овде, утрово разговараме со Мартин Мојсовски, претседател на ИКТ Македонија, и главниот пливачки тренер Радован Велјановски. Мартин и Радован, добро утро и добре дојдовте во Македонија наутро. Мартин, ќе започнам со вас. Четврти пат по ред се одржува Атлас Винтер Кап. Како се развиваше оваа иницијатива и од каде потекна целата иницијатива? Најпрво да ви се заблагодарам што покажавте интерес и што дојдовте да снимите репортажа околу нашиот инклузивен натпревар Атлас Винтер Кап. Значи, ова е четврто издание. Друштвото ИТК Македонија во соработка со пливачкиот клуб Атлантида веќе неколку години работи на оваа проблематика, како пливачите од регуларна популација заедно во еден натпревар да ги вклучат и лицата со атипичен развој. Можам да кажам дека доста успешно оваа иницијатива веќе се одвива. Оваа година имавме мал предизвик, затоа што имаше реконструкција на базенот, но можам да кажам дека сум изненаден, затоа што само за еден месец се екипиравме и за еден месец сите гости од земјите од Балканот беа заинтересирани да дојдат, затоа што веќе овој натпревар е преминет во традиција. Така, во таа насока и моето следно прашање, колку учесници очекувате да присуствуваат утре на натпреварот и од кои држави ќе има присутни? Минатата година имавме 660 пливачи од земјите од Балканот. Годинава би требало таа бројка да е помала поради малото време за организација, но сепак ќе имаме седум држави: Македонија, Бугарија, Србија, Албанија, Косово, Словенија и Црна Гора. Така. Мартин, и уште едно прашање, колку е важна инклузијата на лицата со атипичен развој во вакви активности? Каква порака испраќа вашата манифестација која се одржува четврти пат по ред? Бенефитите се огромни, не само за психофизичкото здравје на лицата, но многу е битно што преку спортот се подобрува нивната работоспособност. Значи, тие стануваат покорисни, осеќаат поголема припадност во општеството и едноставно се дел од тоа каде што припаѓаат и не се отфрлени. Така. Тоа е најголемата порака која ја носиме преку овој натпревар. А од мојата лева страна се наоѓа и главниот пливачки тренер Радован Велјановски. Радован, од спортски аспект, каква е подготвеноста на младите пливачи и што може да очекуваме од натпреварите утре? Можам да кажам дека подготвеноста и покрај малиот прекин што го имавме во тренинг е одлична. Задржан е континуитетот сега последните два месеци на тренинг, се работи напорно, очекуваме добри, одлични трки и од страна на гостите, а и од страна на нашите пливачи, секако и од типичните и од атипичните пливачи. Така. Кажете ми, колку ваквите натпревари се значајни за развој на млади таленти, но и за развој на нивната мотивација во овој тип на спорт? Како да кажам, пред се ова е прво прилика за поквалитетен живот, за кревање на стандардот на животот во нашава земја, и покрај помалите, потешките услови, а мотивацијата е на големо ниво. Тоа е тоа. Нема нешто поубаво од спорт, според нас. Кажете ми, колкав е интересот кај младите да научат да пливаат? Ова ве прашувам од аспект на тренер, бидејќи тренирате млада категорија на граѓани за пливање. Па, моментално можам да кажам дека и интересот е како спорт број еден, заради тоа што е доста популарен општо и за здравје, и за вештина. Пливањето не е само спорт, туку и животна вештина. Околу нас све е вода, се соочуваме на секаде, така да интересот е огромен. Само, ете, порака и апел до државата наша да ни помогне да направиме уште заеднички уште некој базен, уште некој место, уште некој храм за пливање. Така. И уште едно прашање за крај на нашиот разговор. Како тренер, каква е атмосферата кога на ист натпревар се натпреваруваат млади пливачи, машки и женски, заедно со лица со атипичен развој, и каква порака испраќа овој спорт во тој контекст? На почетокот, првата година кога почнавме со овој настан, зашто ова е редок настан не само кај нас, и општо на европско ниво, се осеќаше некако чудно, збунетост меѓу пливачите сите, но сега како поминуваат годините, гледаме дека тоа е една сплотеност, една енергија одлична, што гледаме дека веќе и во приватен живот се состануваат, се среќаваат, се дружат. Значи, тоа е некоја порака што ретко каде може да се види. Радован и Мартин, ви благодарам што утрово бевте дел од Македонија наутро. Ви посакувам утре да имате успешен натпревар на Атлас Винтер Куп. Разговаравме со Мартин Мојсовски, претседател на ИКТ Македонија, и Радован Велјановски, главен пливачки тренер, а утре ќе се одржи четвртото издание по ред на Атлас Винтер Куп во пливачкиот базен Борис Трајковски во Скопје. Симона?